500 најдобри студенти на Универзитетот Гоце Делчев од оваа наставна година ќе добиваат стипендија во висина на нивната партиципација. За ваквата новина на пресконференција информираше проректорот за наука на Универзитетот професорот доктор Блажо Боев. При што тој рече дека Фондот за стипендирање на студентите Универзитетската управа го формира како резултат на долгогодишната соработка со бизнис секторот, кој ќе помага во обезбедувањето на потребните средства. Нашата темелна определба на тоа да бизнис заедницата влезе во универзитетот со поголем обем и со поголемо, да кажеме, влијание во нашите студиски програми во делот на тоа да комуницира со нашиот завршен кадар и студентите, денеска го објавуваме формирањето на Фондот за стипендирање на студенти со поддршка од бизнис заедницата. Значи, оваа активност која универзитетот подолго време ја, да кажеме, разработува како активност, сега дојде времето во почетокот на 2015-2016 година учебната да почнеме со првата транша на доделување на стипендии на нашите студенти со поддршка на бизнис заедниците. Значи, тоа е фонд кој го во потполност финансира бизнис секторот во Република Македонија сега за сега, а веројатно во некоја наредна прилика сигурно и поврзување со бизнис секторот од странство поради нашето поголем вклучување во меѓународните програми и меѓународната размена на трудот. Значи, сакаме да најавиме дека во текот на зимскиот семестар 2015-2016 година фондот ќе распише 300 стипендии за студенти на УГД и во текот на летниот семестар уште 200 стипендии. Значи, тоа е таргет на УГД во оваа година, во оваа учебна година од 500 стипендии кои ќе бидат дадени на студентите на Универзитетот Гоце Делчев во Штип и тоа на најдобрите. Според Боев, Фондот за стипендии ќе го управува универзитетот, но внатре ќе има претставници и од бизнис заедницата. Критериумите за добивање на стипендиите ќе бидат разработени дополнително, но можност за стипендирање ќе имаат само студентите кои се во втора или повисока година од студиите. Со овие стипендии нема да бидат таргетирани студентите од прва година, затоа што тие се на почеток и како дел од критериумите ќе биде успехот постигнат на факултетот. Студентите од своја страна го истакнаа задоволството и изразија благодарност од овој потек на универзитетот. Од поглед на студентите, односно од нашата студентска организација, сакам да ја поздравам оваа иницијатива на Универзитетот Гоце Делчев за формирање на фондот на стипендирање. Тоа за нас значи еден огромен мотив, стварање на една огромна конкуренција меѓу студентите, се со цел да се подобри успехот и квалитетот на студирањето. Значи, со самото тоа, со доделување на 500 стипендии, тоа е една огромна бројка, која во студиската 2015-2016 година ќе го олесни начинот, односно текот на студирањето на 500 студенти од нашиот универзитет. Исто така користам приликата да упатам една огромна благодарност од страна на студентската организација до Универзитетот Гоце Делчев и сите компании кои се вклучени од бизнис секторот, кои секако ќе го финансираат овој фонд за стипендирање. Конкурсот за пријавување на кандидатите за стипендии ќе биде распишан на почетокот од студиската 2015-2016 година. Планирано е тој да се распишува редовно секоја година. Следната фаза е Фондот за стипендирање да влезе во преговори со бизнис заедницата, кога таа ќе започне да стипендира студенти на месечна основа.